I Want Your Sex, Джордж Майкл, пригодна песна за темата, почнува кампања, сакаш да се мазиме, ама да се пазиме. Кога го видов на слика мојот доктор Тофовски, се траснав од земја, викам морам да го викнам да разговараме. Повелете, докторе. Здраво, здраво. Маја одамно ме вика да дојдам у радио. Она е една од ретките што може и од мене е попозната во градов. А ума немој. Да, имаше една ситуација кога прашуваа луѓе, викаа кој е оној докторот со Маја што се шета по ходници? Така да, тука сме популарни сме и супер сме за кампањава малце да ја прозбориме и на радио. Значи, нашата кампања, она е, како беше? Сакам да се мазиме, ама да се пазиме. Ми се допаѓа слоганот. Ускратената варијанта, нема пазење, нема мазење. Тачно. Така да сакаме малце да дигнеме свеста кај младите. Сега сме предсе ориентирани према студентите. Значи, предходно имавме минатата година неколку предавања во средните училишта, едно 10 предавања, предсе во другите градови, не во Скопје. Значи, бевме Свети Николе, Гостивар, Велес и така натака, кај што државме настава за младите и со печатени материјали, али и на интерактивна забава, која што беше, да кажеме, час и половина, 2 школски часа, за да они може во една, да кажеме, релаксирана атмосфера, низ игра да постават многу прашања. Свативме дека така патот е малце потежок, дека треба малце по социјални медиуми да се прошириме, да се подкачиме можда малце на постарите кај студентите, да видиме они колку знаат, колку им треба, да кажеме, до едукација, колку можат да прашаат и на некој начин да им понудиме можност да интимно дали ќе прашаат на мејл, дали ќе прашаат, постават прашање на друг медиум и со скенирање на тој QR код што ни е од кампањата, фактички автоматски одат до едни кратки, многу интересни видеа, има 20 на видеа, тие се синхронизирани и на македонски и на албански. Така. Значи да можат да кликнат и да добијат одговор за она што ги интересира. Гледам статистика нека као дека почнале више од 15 години да имаат секс, не дека има некои норми, не треба ја да кажам они кога треба да почнат. Али изгледа дека треба позамашно нешто да фатите од 15 години па натаму, не само и основно веќе. Па да, не, основата фактички младите треба, пошто се изложени на многу и медиумски, да кажеме, ситуации, се више у секој филм има секс, некое мазење, нешто се случува, имаат многу прашања. Така да треба да им се објасни, треба порано да почне да им се објаснува, ама на начин што е соодветен за нив. Значи едно е како им објаснувате на деца од 10, 12, 15 години, друго е како да кажеме на овие што живеат у студентски домови, што веројатно голем дел од нив се сексуално активни. Апропо овие 15 годишни, малце тука само статистиката, ако убаво ја читаше, малце шарена. Вика 35% од машките имале секс и 5% од женските. Не знам со кого имале тие машки секс. Или со некој постари, веројатно. Ние дојдовме до заклучок дека веројатно тука, пошто сепак овие анкети се анонимни, нели, дека машките поише сакаат да се пофалат, а женските веројатно кријат. Можда е тука негде 10-15%. Меѓутоа и тоа не е мала бројка на таа возраст. Сепак они по некоја психофизичка зрелост би требало таму да се почека околу 18-та година и да се отпочне со сексуални односи. Ама пак ќе кажам, има едно видевце интересно на нашата веб страна, баш околу тоа кога треба да се започне со сексуални односи, со кого, значи многу едно хумористично вака видео ќе се изнасмеете, али е многу поучно за младите како што би требало да си стават на памет пред да почнат со сексуални односи. Па такво треба да биде симпатично и поучно и интересно за да ти остане у глава, да те привлече. Да, и после што е многу битно, знаеш, тие се видеа за да се привлечат младите, да видат отприлика како треба, меѓутоа после сепак треба, ја би сакала и преку радијата и преку телевизиите да фактички ги упата младите да одат да се консултираат сепак со професионалец, со најблискиот гинеколог, матичен кој што има во околината или со матичниот лекар нивни, или слободно да прашаат и на нашата страна или да прашаат у тие младински центри, сакам да знам што се на Хера, кај што има доктор, може да се консултираат, може да се прегледат и може и да добијат бесплатна контрацепција секој ден. Иначе ние оваа недела делиме бесплатна контрацепција по сите студентски домови. Значи имаме една анкета, одговарате многу лесно 5 прашања за контрацепција или за сексуално преносливи инфекции. Кога ќе пополните анкетата, добивате промотивни материјали за најинтересните прашања и за
сексуално преносливи инфекции и добивате бесплатна контрацепција, односно кондоми. Мене, например, ме фатила една другарка, не ја видов на каса у една продавница, сум прокоментирала на касиркава, шо е бе ова 3 кондоми 200 денари? Мене ми е тоа скупо, ама има и поевтини варијанти. Не значи дека е скапо, па не треба да купиш ти контрацепција, се разбира. Но шо е за тоа дека само на вакви кампањи се делат бесплатни кондоми, а другиве треба да си ги купиш? И проблемот кондомите не се толку скапи, него проблемот е што се само за една употреба. Па штета. Па дај молам, измислете нешто повише. значи, јас лично моје мислење е дека цената на кондомите е висока за нашиот стандард тука македонски. Веројатно сте можда и прочитале по порталите, значи француската влада донесе одлука за дека за адолесцентите контрацепцијата ќе стане бесплатна од оваа година. Значи тоа е многу интересна мерка, многу популарна и многу добра. Значи тоа не е само да им дајете на младите совет како да се заштитат, него да им дајете и контрацептивно средство. Значи една заштита, кондомот е единственото нешто што штити од сексуално преносливи инфекции, значи би требало да се користи можда да кажеме највеќе у таа популација ако ги минува партнерите. Например во поразвиените земји од нас, ако ви имате нов партнер, тука нема срам, тоа е она сексуално образование што го викаме, одите се тестирате двојцата за сексуално преносливи болести и за, не дај Боже, овие посериозните како што е ХИВ вирусот. Ако сте двојцата негативни и ако склопите таков договор дека сте вие во пар, тогаш фактички треба да се заштитите само од несакана бременост. И тоа може да го правите на различни начини. Меѓутоа, ако сте млади, живеете у студентски дом и сакате поише партнери, онда во тој случај кондомот би требало да биде стално присутен меѓу вас, секогаш да биде меѓу нас, нели? За да може да се заштитите од сексуално преносливи инфекции, пошто тие многу лесно се пренесуваат и доволно е само еден незаштитен однос да имате со партнер кој што претходно се заразило друго место и тоа се шири едноставно со геометриска прогресија. Ако двојца луѓе имаат односи и си пренесат некоја си болест, после понатака тоа геометриски се шири во третата рака, да кажеме, веќе на едно 20 на луѓе. А дали тоа значи, прво порака од Мартина Миленковиќ, значи стварно сте уникатни, тоа знаеме. Го имате најдобриот доктор во студио и тоа знаеме. Тој е човекот што направи мојот живот да има поголема смисла, голем поздрав до него. Добро, и благодарам на Мартина. Да прашам, зашо децава не се, дали тоа дома трга дека не се збори дома ништо за секс, за односи, што е работава? Ништо не се зборува, ништо. И децава не се они криви, не знаат. Сексот е многу интересна работа, ама за него многу малце се збори. Така е. Да, тоа е точно. Меѓутоа, прашањето и дома, дома колку можат луѓето да зборат реално отворено и колку, да кажеме, и родителите имаат познавања определени за сексот. Сабајлево баш го коментирав тоа, бев на македонска телевизија, дека ние на времето крадевме книги од кај другарчињата, што ги крија нивните родители таму по библиотеките, да прочитаме нешто за мастурбација, за секс, за не знам пози, за било што. Сега вие ќе се уклучите на интернет, ќе изгледате не знам све и свашта таму што не одговара на реалните потреби на луѓето фактички. Сексот е една интимна работа, една љубовна работа, значи не е тоа механичка работа, една интимна, една љубовна работа, поврзана со хормони многу се, меѓутоа поврзана и со некакви си правила на однесување. Точно. За тоа единствениот начин е, пак ја ги спомнам, високо развиените земји, да имаме сеопфатно сексуално образование, кај што ќе се збори, ќе ги научат и наставниците и учениците, да за таа тема се збори поотворено, прилагодено пак за возраста на тие што се слушачите, нели? Така е. Ние рачунаме нашиве слушачи се сите многу образовани и знаат и разбират и со нив може да разговараме на многу отворен начин. Сите од моје искуство сите мислат дека треба сексот да изгледа како напорно, неверојатно. Па види, тоа е таа, значи сексот има еден голем диапазон на работи што ствари може да се третираат како секс. Ако беше самите почетоци за слоганов на кампањава, што е тоа мазење? И мене ми дојде една колешка, вика, ја имам замерка, вика, вие сте пишале овде мазење. Мазење подразбира различни работи. Викам, точно, тоа е така. Меѓутоа, ризиците и опасностите што постојат околу мазењето, значи може да се мажи, да нема пенетрација, значи има различни типови на сексуално уживање. Мазењето повлеквит нешто поише. Повлеквит.
Или завршвит. Завршвит некако. Да, тоа види, баш од тие причини да немаат младите погрешна перцепција, треба да добијат информација таква на начин прилагоден, значи на оваа возраст измеѓу 15 и 20 години, баре информација што е прилагодена на нив, да кажеме, кое што они ќе употребат правилно понатака во нивниот сексуален живот. Пошто да бидеме искрени и во професионалните кругови, кај докторите ние многу ретко збориме за некои делови од сексуалниот живот, на пример, како што би требало да се збори. На пример, се имавме скоро една кандидатка специјализантка што бранеше семинарска тема на тема машки и женски оргазам, на пример. И во сите тие компоненти тука има еден процес кој што се учи, значи тоа ние работите, не ни е дадено од прв секс дека ќе ги има човек сите фантазии и уживања што ги има. Тоа е процес што се учи. Може да има и од прва, али е поретко. Генерално бажите имаат оргазам затоа што треба после да имаат ејакулација, затоа што тоа е начин за продолжување на видот, значи спермата мора да излезе надвор некаде. Кај жената не е истиот механизам, пошто тај да нема оргазам, спермата ако влезе внатре ќе остане бремена. И тоа 5 секунди да трае и 5 сати, значи исто се фаќа. Значи еден сперматозоид со една јајна клетка прават дете што е несакано, тоа во тие години води до, да кажеме, компликации во животот. Точно. И најчесто завршува со прекин на бременоста, така наречен абортус, а сепак на некој начин представува едно комплицирање на животот непотребно што можело да се превенира со едноставна употреба на контрацепција. Точно. Во еден коледж во Англија стајле постер мало маче сладко и пишува со секое дркање убиваш по едно мало маче. Порака. Не знам што е пораката, ја не ја сватив, ќе ми ја раскажеш после што е ова со мачето. Тоа ако ќе збориме за абортус и што е тоа скратување на некаков си живот, тоа друга тема ќе биде, али сакам само да знам како е одзивот на кампањава, што дали прашуваат децава отворено, студентиве, дали се срамат да прашаат, што се прашањата обично? Тие више не се деца, се оваа популација 18+ е ова, може сите филмови да ги гледа, ама они прашуваат, се релативно отворени, значи ние, например, во студентскиот дом Гоце Делчев, акцијата беше во склоп на мензата, значи кај што доаѓаат да јадат и пред или после оброкот доаѓаат на штандот и пополнуваат овие прашања, поставуваат прашања. Понатака, пак ја речам, заради уметноста на социјалните мрежи, веројатно во сопствените соби понатака ги читаат и ги гледаат видеата и се едуцираат дополнително. Така. Имавме и се уште мислам трае акцијава оваа која што ја тераме, уште денеска. Значи денеска се во домот Стив Наумов, вчера беа во Пелагонија. Има и уметник Доротеј Нешковски кој што уствари има едни, како да кажеме, листови хартија, хамери, бои, шарени овона, да они насликаат некоја си, да кажеме, представа, перцепција во однос на сексуално репродуктивно здравје и планираме понатака и тие можеби да ги искористиме во некои други кампањи на цртаните цртежи и она што ни е нас можеби најбитно на крајот, тоа може и друг пат ќе го разговараме и со вас во радио, да добиеме правилни информации, значи со ова анкетирање на студентите, колку всушност тие знаат или не знаат. Така. Пошто имаше коментари по социјалните мрежи сега после пресод, например, оставете ги младите, они све знаат. Во реалноста, значи средношколската популација 20 и кусур % не знае зашто се користи кондомот, дали е заради бременост, дали е заради инфекции. Така. Некои 20% мислат дека не штити он од сексуално преносливи инфекции. Во самите овој почеток на кампања ви искочи дека например голем дел од студентите не употребуваат например кондоми. Така. Еден дел например мисли дека се кондомите скапи, еден дел не мисли дека се скапи, ама не ги употребај. Значи така да баш не интересира да видиме како нашите, да кажеме, македонски студенти размислуваат. А да не остана никој неодговорено прашање? Па никој не одговорено Има прашање. многу. Види, за оваа тема многу се зборело, и Дорис Драговиќ пеела уште пред 30 или колку више години има. Ајде да се мазимо, само да се пазимо. 35 години ете пеела. Така да ова ќе се збори и сега, и денес, и утре, и задутре, и брекутре, уште многу време.
Али убаво е луѓето да споделат, да прашаат, убаво е да се збори вака на емисии. Ние ќе имаме и после, да кажем, на некој начин едукативни работилници со студентите, во студентските домови има тие читални посебни простори. Меѓутоа, по моje мислење вака и да кажем на екипава на колеги доктори, веројатно сепак овој начин на интимно пребарување по податоците, ама од проверена страна што е на доктори, на професионалци, е можда најдобриот начин да добијат највеќе информации и после да отидат лично in person, значи кај доктор. Шубо ми беше дека ни дојде на гости. Да. Иде што ја волим тај секс, у фазон на секс ме, од 9 са бајле, супер е, све како што треба, фала многу докторе. 9 не е лошо време за секс, само треба да си дома, односно двојцата да се дома. А може и на работа. Да? Тоа е некојаш опасно, ама може. Еј, од 83-та е, хајде да се мазимо, леле, колку сте стари вие двајцата. Да, видиш, чекај да кажем, ова песна која се пееше, јас многу убаво се сеќавам кога се појави, веројатно ние не разбиравме за што се пее, али пак нешто така, да се мазимо, пазимо и така. После разбравме за што пеела жената. Ај, чао. Ајде, чао. Su žene oko mene, nijedna ne zna, ali ja znam. Ako priđu malo bliže, ja mogu svašta da im dam. I na svetlu, i u mraku, u avionu, kamionu, dok pada kiša ili grad, moje su sad. Ja volim taj seks, ja volim taj seks, ja volim taj seks, ja volim taj seks. I dok stojim, kada molim i kad brojim, kada maštam i kada praštam, i šta sad? I u šumi, i na njivi, i na travi, i na šljivi, kad sam s tobom i kad sam sam, da-da-da-dam. Ja volim taj seks, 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 ja volim taj seks. Kad je belo, kad je moje, tvoje celo, kad je tvoje, samo moje, kad je dvoje ili troje. Kao odmor i kao rad, kao selo i kao grad, kao gavran i kao lav, kao mjau i jala. Ja volim taj seks, ja volim taj seks, ja volim taj seks, ja volim taj seks, ja volim